Rakiti. Odlično preigruvanje za Altipar Makovski, možda je svrti ova topka i izvanredno! Fantastičan pogodok! Ставуваат на фаворизираниот работнички и имаат водство од 1:0. Сахити добива непречено топка, дриблинг на Сахити и голема опасност и достигна топката до Анене. Сахити, одлично го издржа и првиот и вториот дуел. И натаму Сахити, убава топка за Илиовски. А не, не, може да центрира поврат на неговите. Пановски. Сахити освојува таа топка, умешен ја задржа. И натаму може ли со баш Илиовски, одлично проигрување Алтипар. Fade away.